На фан страната на фудбалскиот клуб Осогово објавено е соопштение во кое се вели: По оставката на досегашната управа, клубот го превзема новоформираното ад-хок тело. Целите на ова тело ќе бидат ревизија на досегашната работа, консолидација на сениорскиот тим, реорганизација на младинските школи, изработување на финансиски план за 2018 година, приведување на полусезоната, организирање на годишно собрание, нешто кое не е направено повеќе од 3 години. Назначен е нов стручен штаб во кој членуваат Крсте Крстев како главен тренер со УЕФА А лиценца, потоа Александар Андов како тренер на голманите со УЕФА Б лиценца, Дејан Манчовски како помошник на главниот тренер со УЕФА Ц лиценца, Стефан Цветанов како тренер на младите категории кој има УЕФА Б лиценца. Досегашниот стручен штаб во комплетен состав си поднесе оставка. Ад-хок телото, кое брои девет членови, на стадионот Никола Матов ги запозна играчите со моменталната состојба, пошто беше одржан првиот тренинг. Од сега веќе поранешната управа. На средбата присуствувал и досегашниот претседател Бранко Богатинов, со кој е договорено да се изврши промена во централниот регистар. Ад-хок телото ќе работи до завршувањето на есенскиот дел од првенството, пошто ќе биде закажано собрание.